Почитувани, во изборниот законник и во Законот за спречување на корупцијата, една од најординарните форми на корупција е вработувањето. Особено времените партиски вработувања за услуги. Откако е распишан референдумот, власта тргна во партиски вработувања на 6000 лица, некои времено, некои на подолг рок во јавната администрација со буџетски средства. Законот вели, секоја вонредна исплата на државни пари е забранета во време на распишани избори. Ова не се избори, но намерата е иста, да се влијае на резултатот. Ова е подкуп на гласачи. Референдумот е исто така изјаснување на граѓанинот. Не само што го организира Државната изборна комисија, туку и како што постои изјаснување за одредена политичка партија, постои и изразување за определена политика. Сега референдумот е изразување за определена политичка опција. Со тоа е исто и важат истите правила како и за избори за партии. Тоа се вика правна аналогија. Во овој период е забрането да има огласи за привремени вработувања и во случајов се применува од денот на донесување на одлука за распишување на референдум. Граѓанинот на референдум треба да се изјасни. За да се изјасни на како што посакува власта, таа троши државни пари, ке вработува партиски и ке доделува тендери. Наред поместените тендери, сега се партиските вработувања. И тоа времени партиски вработувања, и тоа очигледно се прави злоупотреба со најчувствителната потреба за работа на граѓаните. Се прават времени партиски вработувања, чија потреба во администрацијата се совпаѓа со времето на референдум. Со државни пари, со народни пари, ќе се купуваат гласачите за да помине опцијата на власта, и ова е корупција. Почитувани, дел од распишаните огласи, како во Министерството за одбрана, се за времено ангажирање за услуги. Тој момент што се работи за времени партиски вработувања е уште поскандалозен. Овие времени партиски вработувања значат партиски вработувања пред референдум на услужни дејности на луѓе кои плачат за работа. Само во Министерството за одбрана на времено партиско вработување за услуги со 1.000.000 денари постои можност опцијата за која се залага власта да ги добија гласовите од семејствата на времено партиски ангажираните. Ова е купување на гласачи. Тука има директно влијание врз граѓанинот поединец. Тоа практички е купување на неговото гласачко право. Се ангажираат партиски гласачи кои имаат избор за политичка опција, со што во прашање се доведува избирачкото право. Тоа е манипулација со потребата на луѓето да добијат работа. Тоа е порака за целото негово семејство. Тоа е корупција. И затоа овој чин, референдумот, треба исто да се третира како и изборите. Ова е класично предизборно кршење на мораториум. Се делат тендери, партиски времено се вработуваат луѓе, а тоа е предмет на корупција. Правната аналогија е апсолутно применлива. Се работи за гласање за политичка опција, а се атакува на избирачкото право. Почитувани, сите политички процеси што власта во моментов ги влече се коруптивно мотивирани, сите потези на власта се лукративни. Ви благодарам.